К-15! Кој? Еј. И ти викам, Мики, сега, жена ти е, знаеш, си викам, дај да ги направиме сите метани што треба, одамна не сме правеле таква работа, ме разбираш? Земав тоа амбиент, све свечи тука, вечера направивме, вечеравме, абе, као порано, ме разбираш, атмосфера на висина. Влагаме, се истуширавме, влагаме у спална, легнавме, абе, што да ти кажам, се заборавив, као у најбољи дани, шиба ме, она рже, јас тенкам, ме разбираш? И у жару борбе, што викаат овие уметници, бе, се заборавив, вадам 100 марки и дадов. Глупост. И, бе, каква коегзистенција? Ја мојата исто. Земи си го коњот. Ја мојата исто така. И зијам таа таквото, наручуем со цвеќе, доваѓам дома и ја гледам ја оваквото, оваквото. Чикс! Ти диши ланецот, мала! Ха, ова. И ти викам ова, и давам цвеќе, она мене то кременадлите ги изедовме, ја гледам вака се облекла секси љаво. И идам, викам, иди истуширај се, ја чекам у соба, легно е, абе, што да ти кажам, ја таков секс, чудна работа. И вадам на крај, се занесов и давам 100 марки, оваа ми врати 20. И ко се распукав, поре извади тоа ручаките, ја, аге, уке, ова, и види ми ги руките сега. Е, а ти бе, и овој изда дал пари, ти колку пари плати? Какви пари, бе? Не давам ја пари за таа работа, ти будала си, бе, батко. Па што си ваков, бе? Шо си? Абе, синоќа отидов на жена ми да ја учинам дома, одавна не сум се прибрал, нели, по службени путови, по шлепери, по ово, по оно. Легнуеме, батка, шо да ти кажам? Секс као кој имавме 19 години. И се испозанесовме. И едно време ѕвони некој на врата, жена ми вика: „Маш ми“, и јас се џитнав низ прозор. Ај, лапај тоа коњот, ај, лапни му го. К-15!